Ве поздравуваме денеска на почетокот на новото фактор издание, фактор здравје, емисија која што и денеска е во контекст на нашето мото «Мислете на себе». Денеска од една страна ќе зборуваме за уринарните инфекции, симптомите, превенцијата и како најдобро да се лекуваат, а од друга страна ќе ви го представиме концептот Сдружени приватни бети аптеки, кој што веќе постои во Република Македонија, но веќе е распространен и на регионално ниво. Гостинката и останатите детали следуваат веднаш по оваа моја најава. На тема Сдружени аптеки, приватни и концептот бети и уринарни инфекции, денес имаме уште една пријателка и верен поддржувач пред се на Фактор Здравје, која што на почеток веднаш ке ви ја представам, за да биде јасно со кого денес как имате можност и вие да се соочите и малку подоцна да и поставите прашање. Тој е магистер фармацевт Билјана Божиновска, која што е менеджер на ДНА аптеките, кои што се наоѓаат во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје, и воедно денес ке зборува во името на концептот Сдружени приватни бети аптеки во Република Македонија. Добар ден и добро дојдовте. Добре ве најдовме. Како сте вие денеска расположени? Одлично расположени, поготово посебно ми е голема честа што ќе представам токму овие Сдружени аптеки приватни во Македонија бети. И на големо задоволство ќе го представиме што точно значи бети концептот. Да, овој концепт или бренд би рекол, бидејќи не само пациентите, туку лично јас од мое искуство веќе ми е препознае, знам што точно значи, но на широката македонска јавност денеска ќе ја предочиме многу факти. Благодарам за овој воведен дел, а првиот блок реклами ќе го значи продолжението денеска од Фактор Здравје, по кој што ве поканувам да останете со нас и со задоволство да ги слушнете сите препораки и совети кои што се во контекст на споменатата тема. Kur jeni nervos, të mbi ngarkuar psikologjikisht, kur nuk mund të flini, me një fjalë, kur jeni në stres, nuk ju ndihmojnë gjithmonë vetëm medikamentet. Përzgjedhja ime, por njëkohësisht edhe rekomandimi im, është Vamex. Formulë e balancuar në mënyrë ideale e valerianës, barit tabletës dhe sumbullares. Vamexi është zgjedhje për kryer në ballafaqimin me mbingarkesën psikologjike dhe stresin. Gëzoni jetën për një ditë të këndshme dhe natë të qetë. Përdorni Vamex. Për indikacionet nga përdorimi dhe efektet e padëshiruara, konsultoni mjekun ose farmacistin tuaj. Ja sum primarius dr. Marina Popozarova, pediatar, i cilata moja kariera ja posvetiv na grižata za prevencija i lekuvanje na decata. Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болестите. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настаните. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс Натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 плюс Натурал. Имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање. Е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. А виде дека му се појави бившата? Ја мразам. Ја.
Доживејте ги празниците во Full HD со VIP Connect и телевизија со најмногу HD канали, супербрз интернет и фиксна телефонија за само 999 денари месечно, како и нов телевизор на 48 рати. Изберете Samsung за 499 денари месечно или Philips за 699 денари месечно, заедно со Blizu. Повеќе за вас. VIP. Денеска во Фактор здравје ќе зборуваме на тема уринарни инфекции, но пред да бидеме конкретни во однос на оваа проблематика и честа, многу честа појава кај популацијата, дозволете ми уште еднаш да ве потсетам дека денеска во Фактор здравје ќе го представиме и концептот Сдружени приватни Бети аптеки кој што функционира и постои во Македонија и токму брендот Бети денеска само и само за вас ќе ви го доближиме преку гостувањето на магистар фармацевт Билјана Божиновска, која што е менаџер на аптеките ДНА Анифарм во населбата Хром и трговскиот центар Капитол во Скопје. Вашата аптека или вашите две аптеки се исто така дел од концептот Бети, па веднаш да предочиме која е идејата или зошто е направен ваков концепт и од кога постои во Република Македонија. Концептот Бети, значи, постои во Република Македонија уште од март 2014 година. Постепено се работи, значи, за унифицирање на услугата и изгледот на овие аптеки. И што е многу битно, значи, тоа се приватни аптеки, каде што голем дел од нив постои дури некои повеќе од 30 на години, што е доволно свидетелство за квалитетниот кадар, за искуството на нашите колишки, кои што долги години ги услужуваат своите пациенти. Фармацевт, значи, една континуирана едукација. Свесни сме дека пазарот е преплавен со голем број додатоци во исхрана, нови генерики, нови лекови. Тоа значи дека постојано мора да се едуцираме, да воведуваме нови начини и режими на издавање и постојано да бидеме во текст со новитетите. За да се биде дел од овој бити концепт, пред се мора да се има една добра фармацевска пракса, значи да се има едно добро искуство и секогаш соодветен пристап кон пациентите кои што ги добиваат нашите услуги. Препознатливоста на брендот е веќе уочлив во последната година дена, затоа што веќе сите бити аптеки кои што се во Македонија се добро означени со бити реклама. Освен бити рекламата, тука се и акцијската продажба на бити производите, кои што секој месец имаат одреден број на бити производи по ниски цени, кои што се исто така со зголемена излезност. И она што е најбитно, значи имаме секогаш стручен кадар кој што најсоодветен пристап ке направи и објаснување на пациентите кога, што и зошто треба да применуваат од овие производи. Освен тоа, бити аптеките и бити концептот, значи имаат и месечно издание на едно бити списание, кое што во моментов го имам и ноемврискиот број на бити списанието. Оно што е актуелно, за брзо време ќе дојде, бидејќи доаѓа нов месец, значи ќе има и декемврско бити ново издание, во кое што се обработуваат голем број медицински теми. Битното е тоа што ова списание излегува во тираж од 22.500 примероци, што значи дека Бети аптеката е присутна и во 22.500 домови. Целта е да ја го подигнеме на некој начин не само здравјето, туку и здравствената култура на нашето население и да овозможиме во превенција да делуваме на голем број заболувања кои што, за жал, меѓутоа кај нас во Македонија се се почесто присутни. Кажавте многу работи, што е оно што е карактеристично или што ве одвојува како концепт или како идеја што ги одвојува Бети аптеките. Оно што сакам да ве прашам, бидејќи рековте, речиси стотина аптеки сте веќе дел од тимот или концептот Бети аптеки, покрај стручноста рековте, дополнителна едукација и секогаш апдейтирање или ажурирање на се што е ново во однос на генериката го имаат вашите колеги, а и вие лично, што е оно што останато придонесувате вие во однос не само на вашите пациенти, туку би рекол на клиентите кои што ги посетуваат. Еве лично јас не сум имал за среќа потреба лек да земам, но често го читам редовно ова списание и често знам да купам некој додаток, нешто што е карактеристично и што е помага на имуниот систем. Она што би рекол дека мене ми импонира токму пристапот. За секого посебно внимание, индивидуален пристап, и би рекол секогаш Совет Плюс. Совет Плюс, затоа што многу често пациентите, сепак аптеките се многу битен дел од здравствениот систем.
Пациентите одат кај своите специјалисти, кај матичните доктори кои што рековме ќе ги припишат лековите и додат оците во исхрана, меѓутоа сепак фармацевтот е тој што доаѓа во директен контакт со пациентот и каде што веќе лекот кој што треба пациентот да го прима многу поедноставно може да му објасни кога, како и зошто треба да го пие, со секогаш со цел, значи, да терапијата трае доволно долго за да имаме ефикасност и истовремено правилна употреба. Зашто напоминавме дека многу често ефикасноста на лековите зависи од тоа кога и како треба истите да се земат, затоа што имаме понекогаш контриндикации со одредени типови на лекови кои што не смеат заедно да се комбинираат. И токму е многу битно заради тоа, значи, да самите пациенти секогаш имаат одредена аптека во која што си ги користат своите услуги и каде што се услужени од своите фармацевти. Целта е индивидуалниот пристап за да се намалат можноста за грешки, бидејќи грешката кога е во прашање здравјето, верувајте, меѓутоа може да биде катастрофална. Не е дозволена. Не е дозволена, едноставно не е дозволена, бидејќи здравјето секогаш велиме дека е пред се и заради тоа кога ги даваме нашите финансиски средства и кога станува збор за здравјето не само на нас, туку и на нашите најблиски, треба многу предпазливо да правиме избор, значи каде ја добиваме таа услуга. Рековте една многу, многу важна реченица во однос на вашиот последен одговор, дека она што го посветувате или што кога имате пациент кој што зема одреден лек, многу, многу поважно е како ќе го примени или во која комбинација ќе го земе доколку прима и некоја одредена терапија, а на што особено, особено вие фармацевтите во бити аптеките внимавате? Внимаваме и заради тоа велам, сепак фармацевската практика е она која што нас како здружени аптеки приватни во Македонија треба да не одвои од останати. 96 во моментот аптеки во Македонија, меѓутоа рековме дека е регионален бренд. Значи бити како бити аптека е препознатлива и во Бугарија, и во Србија, и во Босна и Херцеговина. Веќе во регионот постојат 800 бити аптеки, што значи дека голем број луѓе кои што ќе дојдат не само од соседните земји, туку и од другите европски земји ги посетиле, другите држави, веќе бити брендот ќе им биде бренд во кој што ќе препознаваат квалитетна услуга, широк асортиман, затоа што рековме дека има голем број додатоци во исхрани лекови каде што мора да им бидат достапни на самите пациенти и во моментот многу брза услуга. Значи можност да во бити аптеки доколку и го нема некој лек да се нарачи да се добие брза услуга на истиот пациент. Рековте она што ми беше следно прашање токму за регионалната поврзаност и препознатливост, да споменеме и уште еден индикатор покрај искуството што е потребно одредена аптека да биде дел од концептот приватни здружени бити аптеки. Значи, освен тоа што треба, значи, да има соодветен кадар, стручност, професионалност, значи, сите аптеки во основа, значи, треба да исполнуваат одредени квалитети за да влезат во ова здружение, значи, здружени аптеки бети. И тој концепт е оној кој што ние гледаме да ги унифицираме нашите стандарди, значи, каков ќе биде нашиот пристап спрема пациентите, колку доволно време долго ќе одвоиме, затоа што имаме пациенти кои што немаат потреба за објаснување за дадени препарати, поготово кога станува збор за некоја хронична терапија која што пациентот си ја зема веќе подолги години. Меѓутоа кога станува збор за акутна терапија, нешто што првпат доаѓа во допир со лекот или терапија која што за првпат се воведува кај некој пациент, тогаш мораме да бидеме малку предпазливи во однос на дозирањето и советите што ги даваме на пациентите. Заради тоа реков, значи мора да направиме и ние во основа сме гледаме она наша различност и долгогодишните искуства да ги споделиме меѓу нашите колешки и секогаш да ги извадиме она што е најдобро за да услугата на нашите пациенти секогаш биде на највисоко можно ниво. Рековте дека од март минатата година постои концептот бети или брендот бети веќе се препознава и постои во Република Македонија настрана регионалната поврзаност и државите кои што ги споменавте каде што постои, какви искуства вие лично носите? Јас носам одлични искуства. Кај нас бити аптека во основа ден на Анифарме. Барем до сега, нормално, тоа ќе се развива. Токму така. Е, аптеката во Капитал Мол. Значи, тоа е бити аптека, бидејќи самиот бити концепт не дозволува, значи, близина на одреден број на бити аптеки. Значи, не мораме да бидеме на точно одредено растојание. Во секој случај, Капитал Мол е во бити концептот и секогаш тежнееме, значи, нашата услуга да е поразлична и поинаква од останатите. Тоа доволно е, некогаш јас велам, не е во ред самите за себе да зборуваме,
пожелно е понекогаш и пациенти кои што ја добиле нашата услуга и ве сепак ќе бидеме гости и дел од фактор здравје во тековните месеци да, кои што ќе изменуваат. Да. Така ќе доаѓаат и наши колеги кои што верувам дека дел од пациентите кои што се нивни лојални пациенти исто така ќе ги гледаат и ќе можат да го споделат нивното искуство што ги имаат во однос на нашата услуга. Тоа ќе биде најмеродавно за да се каже што е она што нас бети како аптеки не одвојува од останати. Го споменавте списанието, ако може малку да ми го подадете, рековте дека во 22.500 примероци се печати секој месец, значи ова е месечник, но е мрискиот број каде што ударна тема, би рекол, или главна тема се уринарните инфекции, на кои што ние денеска во фактор за веќе дадеме акцент. Оно што сакам да го одвојам, ако дозволите, интересно е за оние кои што не го имаат се уште овој примерок, дека како теми, оно што можеме да го одвоиме се камен во бубрегот, понатаму напнатост, нервоза и несонница. И оно што интересно е дека покрај медицинските теми има и останати теми кои што се во контекст на здравието, во смисла на социјално дружење, излегување, кое што секогаш вие и вашите колеги го истакнувате во фактор здравје, како поддршка и превентива на разни состојби или болести, па Кратово и Лесновскиот манастир е една од локациите кои што тука се представени. Да, широчината на ова списание е она да едноставно пациентите кои ќе го земат, верувате дека од првата до последната страница е излистано и детално прочитано. Значи имаме содржина од пациентите за најстарата возраст, па до за оние и дури најмладите, кои што се уште имаат добро здравје, меѓутоа се интересираат за ете така социјалниот живот, интересни збидувања, затоа што секогаш имаме и одредени интервјуа со познати личности и верувате дека во првите 10 дена во фреквентните бити аптеки списанието веќе го нема. Што значи дека тие 22.500 значи примероци се сосема малку, верувам дека и бројот да се удвои до крајот на месецот ќе не бидат малку затоа што читатели имаме се повеќе и повеќе. Да, и да кажеме дека тоа бесплатно се дистрибуира, бесплатно се добива ова бити списание. Така, бесплатно. Значи некако сака може и втор трет примерок да се земе. Да, меѓутоа секогаш апелираме да се има така, да се остави за да можат повеќе од пациенти да го имаат во можност да ги прочитаат интересните содржини. Она што денеска ќе го зборуваме во поддршка на сето она што вие пред се како бити аптека и вашите колеги низ држава го работите, се уринарните инфекции. Пред вториот блок реклами, само накратко еве да ја задоволиме љубопитноста, да споменеме која е причината за појава и кои се најчести уринарни инфекции. Уринарните инфекции имаме многу чести причини. Причината може да биде и од физиолошки карактер, меѓутоа може да биде и надворешна причина. Значи, бактериите се оние кои што ги предизвикуваат во главном уринарните инфекции и можноста да ги дадат посериозни оштетувања и како се присутни. И заради тоа пристапот кон нивното третирање мора да биде малку посериозен. Симптомите исто така се многу непријатни, зашто верувам ќе пресборуваме повеќе во вториот дел. Да, ви благодарам за овој воведен дел. Знаете, вие телефонските броеви ги имате на вашите мали екрани. Вториот дел од Фактор здравје значи интеракција со вас или дружење преку еден од понудените телефонски броеви, а вие бидете подготвени и слободно можете уште одсега да вртите, а вашите јавувања со задоволство ќе ги вклучиме веќе по вториот блок реклами. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс Натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните.
Земете Г132 плюс натурал и имайте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. G-Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Силен имунитет за здраво детство. Get Kids. iHospital Priština работи со Relax Laser, најсовремена CS технологија за отстранување на вашата диоптрија. iHospital ја враќа вашата насмевка. Продолжуваме со фактор здравје и понудената тема уринарни инфекции во контекст на представувањето на концептот Сдружени приватни бети аптеки во Република Македонија, теми кои што денеска ги зборуваме и ви ги презентираме преку гостувањето на магистер фармацевт Билјана Божиновска, која што е менаџер на ДНА аптеките во Трговскиот центар Капитол во Скопје и на селбата исто така во Скопје. Пред моето следно прашање го имаме гледачот, првото јавување. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Задоволство е што ве слушаме. Да, во програма сте, повелете. До гостинката и до вас. Ви благодарам. Видете, јас имаме едно прашање конкретно баш за овие уринарни инфекции. Сопругот веќе 9 години има ешерихија коли. Добро. Меѓутоа никако да се исчисти. Покушано е со сите можни лекови што ги ни ги давале, антибиотици и така натаму, дури интравенозно има примено најјаки антибиотици. И кажа ни е од уролозите, дека таја има свој колони направено околу каменот, бидејќи има камен, имаше, па опериран, се извади тој камен, организмот му создава и тоа оксалати се, тоа испитано е на хемиски факултет. И сега има во другиот бубрег пак еден камен од околу 1 сантиметар и еден од 0,5 милиметри. Прашањето ми е дали имате некој лек. Јас нешто најдов, барав на интернет, меѓутоа сепак ова е веќе стручно лице. Mm-hmm. За топење на оксалатен камен, дали има можност, дали има, и дали да ни кажете ако има некој најнов нешто лек за овие уринарни инфекции, конкретно за ешерихијата коли, али ако е нешто на природна база, затоа што веќе таа е резистентна станат од презаситеност на антибиотици. Да, благодарам, господјо. Ако може да ми помогнете. Да, многу ви благодарам за прашањето и јас само ќе се надоврзам на токму господјата што рече ешерихијата коли, која што и најчеста уринарна инфекција. Може, или ако сакате пред одговорот, само кратка една симптоматологија да дадете кај повозрастните и по малата популација или по децата. Така, уринарните инфекции ги дават многу често слични симптоми, значи потреба за често мокрење, многу често и болка при самото мокрење, мокрењето значи многу често е во мала количина, неконтинуирано и се чувствува печење при самото мокрење и болка, значи во долниот дел на стомакот. Дел од овие уринарни инфекции, освен непријатната миризба што ја се јавува кај урината за матениот и темен изглед, значи што исто многу често и да не се јават симптомите доколку се јави ваква промена на урината, треба да ни биде индикација и причина да веднаш направиме една уринокултура за да бидеме сигурни да не станува збор за некоја уринарна инфекција. Со тоа што кај одредени пациенти, ако таа не е соодветно третирана, може, значи, освен во долните уринарни патишта, мочниот меѓур да се прошири и да дојде до бубрезите. Заради тоа, сериозниот пристап кон терапија на ваквите уринарни инфекции мора да биде, значи, од наша страна,
многу внимателно проследен, бидејќи докторите секогаш даваат соодветна антибиотска терапија. Таа секогаш треба да биде исто така доволно долга, затоа што некои уринарни инфекции може да бидат, значи, имаат потреба од долгорочно третирање, баш поради ваквата резистентност на самата бактерија. Инако ешерихијата... рече, да, 9 години. Така, 9 години. Ешерихијата коли е и нормална, значи, бактерија што ја има во уринарниот тракт, меѓутоа при паднат имунитет, во оваа ситуација имало камен во бубрегот, каде што исто така една од причините, каде што бројот на ешерихија коли и како се намножил, заради тоа третманот, значи, мора освен тоа што треба да биде со антибиотици, најчесто уролозите одат и кон одреден тип на заштитна терапија, тоа се ура антисептици кои што се примаат можеби во наредните 3 до 6 месеци, тоа е сепак по препорака на специјалисти, а она што ние паралелно го препорачуваме, а го препорачуваат и самите доктори и уролози, да се земаат заедно со антибиотиците одредени ура антисептици од типот, значи, на билни чаеви, добро познате мешавината на увиниот чај кој што се зема паралелно со антибиотската терапија. Ако ќе се прекине антибиотската терапија, мораме да работиме на превентива, зашто кај овие уринарни инфекции многу често се јавуваат рецидиви, повторувачки инфекции. И целта е секогаш, значи, имаме препарати на природна основа кои што се добро познати кај населението. Бруснината е многу често применувана во ваквите третмани поради содржината на деманоза. Деманозата како шеќер ја привлекува самата ешерихија коли, со што овозможува да таа се одлепи од слузницата на уринарните патишта и со доволен внес на течности, значи, да се измокри. Затоа и треба да се пијат многу течности. Заради тоа, значи, еве, да, повторно уште еден апел, значи, мора тие пациенти почесто да пијат течности, да не прават задршка на мокрачата, а кај вакви пациенти кои што освен тоа што имал камен пациентот во бубрег, претпоставувам и поодмината возраст, веќе после 50-та година, знае многу често ваквите уринарни инфекции во спалинија да се префрлат и на простатата и заради тоа мора посериозен пристап. Имаше прашање дали постои начин да се стопи, значи, бидејќи се оксалатни камења во бубрегот. Само да ве предупредам, гледач не чека. Така. Да. Само на кратко, значи, постојат природни препарати кои што содржат во себе пинени, кои што имаат способност да ги растопат делумно овие оксалатни камења, меѓутоа доколку не се преголеми. Значи, станува збор за мал обем на камен или некој песок во бубрег кој што има веројатност, значи, малку од малку да се подобри состојбата, меѓутоа сепак тоа треба да се препорача од страната и на самиот специјалист, зашто тој го има ехо прегледот и контролата на состојбата на бубрезите. Благодарам за првото јавување. Добри дојде, посакувам на второто веќе. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Добар ден. Добро дојдовте и вие во фактор здравје. Поздравувам емисијата и секој ден ја гледам. Да, ви благодарам многу што вие сте наш поддржувач. Имам едно прашање. Да, поставете. Мажот ми боле, нешто има мака со простата. Добро. Зошто кога касни нешто благо или се напие алкохол, често мокрење или од студено кога му е, често оди мокри ноќе, дење, било како да речем. Што е работата, што може за ова да биде некој лек, што е? Благодарам, господјо. Ова се загрижени сопруги, тоа е добро што се грижат за своите мажи. Се грижат за своите сопрузи, токму така. Целта, значи, сега споменав дека простатата многу често после 50-та година знае да биде, значи, еден од честите проблеми кај мажите, поготово кога станува збор за и дополнителни уринарни инфекции. Заради тоа една од превенциите каде што велат, значи, да се внимава за да не дојде до уринарни инфекции, освен она, значи, внесот на доволно течности, да не има задршка на мокрачи, истовремено мораме, значи, да превенираме, да имаме секогаш затоплени ножди и да се избегнува алкохолот во внес, затоа што алкохолот со самата ферментација и покачување на ниво на шекирите се оние кои што, значи, овозможуваат поголем застој, значи, на мокрача во самата бешика и на тој начин, значи, можност за развој на изголемување на титарот на присутните бактерии. Ешерихијата, затоа рековме дека освен тоа низиниот нормален титар, значи, некаде се движи 200 до 300 илјади бактерии, може би, во милилитар урина. Се што е веќе над милион, значи, бара малку посериозен пристап во однос на овај уринарна инфекција. Меѓутоа, освен ешерихијата, тука се и протеусот, клепсиелата, значи, чести причинители на уринарни инфекции, заради што мора многу често да превенираме и да зборуваме како, кога имаме вакви пациенти кои што имале веќе уринарни инфекции,
постојат и препарати кои што го зголемуваат имунолошкиот систем на ниво на слузница. Значи, одредени препарати кои што содржат 1-3 бета глукани, кои што истовремено заедно во комбинација со бруснисата и деманозата го спојачуваат имунолошкиот систем. Постојат препарати кои што имаат атенуирани антигени од овие најчести причинители на ешерихија на уринарните инфекции, значи ешерихијата, протеусот и клепсилата, кои што како перорална вакцина или вакцина земена преку уста може, например, при да се направи превенција од рецидиви. Каде што се дава антибиотска терапија, многу чести самите уролози знаат да ги препорачаат овие на некој начин дополнување во терапијата. Еден уростим сега јас ке си дадам за право и да споменам одреден број на препарати кои што искуствено ни покажале дека не само што брзо ги санираат симптомите, туку истовремено со правилната нивна употреба доаѓаме до намалени рецидиви, повторувачки уринарни инфекции. И посакувани резултати, не само за вас, така, и лекарите и фармацевтите, туку и за пациентите пред се. Да го слушнеме следното јавување, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господине. Добро дојдовте и вие во Фактор Здравје. Имате ли прашање? Да, во јули месец сум оперирал и добив клепсиела. Клепсиела, добро. И до сега не можам да се сполнам за тези. И на особајле имам температура, на вечер имам некоја латетна температура, тоа е негде око 37,2 и многу ме... Дали взимате антибиотска терапија? Сигурно да предпоставам некој... Да, вака, до сега со антибиотик. Антибиотик, да, третирано. Да, за автобиотик. И меѓутоа, ништо со тоа. Има ли нешто друго што можеме да се надам? Ви благодарам за вашето јавување, господине, и побрзо опоравување ви посакувам. Дозволете ми само да ги подсетам телефонските броеви 609-1924 и 609-1925. А во контекст на прашањето на господинот, што може би рековте, дека имунолошкиот систем е тој може би кој што е причина за повторно рецидивирање или појавување во контекст на овој пациент, што друго исто може да се препорача? Во основа, многу често постоперативно, затоа што катетрите се ставаат постоперативно за да не станува пациентот при мокрењето, се честа причина, поготово кај вакви и настанување на вакви уринарни инфекции. Затоа рекофматичните лекари се тие кои што мора да ја препишат антибиотската терапија. Верувам дека го следат пациентот во однос на тоа колку долго треба да трае таа терапија. Посем секоја земена терапија е одредена пауза од 7, некогаш и до 10 дена. Може да се направи повторна уринокултура за да се види колку на вистина антибиотикот ја завршил својата работа во однос на нели намалување на бројот на бактериите. Меѓутоа, ние како фармацевти можеме само да посоветуваме што можат ваквите пациенти од додатоците во исхрана паралелно да внесуваат. И предходно напоменав, сите природни препарати што содржат поголема концентрација на брусница, деманоза, која што содржат 1-3 бета глукан, само ќе подпомогнат во третманот на ваквите уринарни инфекции, кои што верувате се многу непријатни, поготово кога се пропратени со покачување на температура. Температурата дури не е континуирана, таа може да ја има самите во вечерните, утринските часови, некоја што на баш подмолна температура, не, меѓутоа кога титерот е зголемен многу, значи температурата може да достигне 39-40 степени, која што е пропратена со многу непријатна треска. И токму таа висока температура е поспецифична дури кај малите дечиња. Тие може да немаат никакви симптоми од овие што ги споменавме за уринарните инфекции, меѓутоа од време на време да имаат температура која што ни е малку поспецифична, значи не е вообичаена состојба кај децата, во такви ситуации уринокултурата е она која што ќе не остави мирни дали станува збор за уринарни инфекции или не. Благодарам и за овој дел од разговорот и одговорот за гледачот, а ќе побараме повторно од режијата, имаме сигнал дека некој не чека на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Убаво звучите, морам тоа да го забележам. Поздрав до гостинката и до емисијата. Благодарам. Ве слушам и ве гледам скоро секој ден.
Благодарам уште еднаш за поддршката ваша. Јас имам проблеми со уринарната инфекција со месеци, можам да кажам, и лечам се од Шерихија коли моментално и пием терапија сега. Така. Сега таа ја завршувам терапија, после имам лидоприм терапија. Добро. И сакам да ја прашам докторката, зошто толку мене многу ме отекува стомакот? Зошто отекува дали стомакот? Дали од бактеријата? Не знам. Добро. Дали ва доволно? Доволно. Ви благодарам, да, господјо, и за вашиот придонес во фактор, да, здравје. Значи, мораме да напоминеме, јас сум инаку дипломиран фармацевт, магистар фармацевт, кој што доктор? Да, не сум доктор. Почесто напоменуваме и не ословуваат како доктори, меѓутоа повторно ќе напоменам. Значи, отекувањето на стомакот не мора да значи дека е од уринарната инфекција. Може да биде од голем број други причини, може да биде и од самата недоварена храна, гасовите што се создаваат во цревата. Така да мора сепак да се види кој е проблемот. Конкретно, значи, уринарната инфекција не секогаш мора да биде, да е причина за појава на, значи, оток во стомакот. Болката, што рековме, во долниот дел на стомакот, чувството дека имаме континуиран застој на мокрача во мочниот мејур, значи, луѓето, пациентите одат во тоалет, меѓутоа и седокот е во многу мала количина, тоа е тоа што се симптомите кои што најчесто ги даваат уринарните инфекции, меѓутоа не значи дека има и некои исклучоци, може би господјата е дел од тие исклучоци. Да, да го оти секогаш во медицината па и фармацијата, еден така, еден не се два. Така. Да, да го слушнеме следното јавување, повелете, добар ден. Добар ден. Повелете, господјо, и вашето прашање го слушаме. Моето прашање е, јас знам дека не е докторка, но сепак може да ме упати. Јас сум оперирана од тумор на мочниот меур, ТУР. Добре. Правена е цистоскопија и таа при контролата рекоа дека е све уредно, само ми напиша дека треба да одам на ендоскопски интервенции, во превод вознемирена сузница. Немаше време докторот да ми објасни, па ако може, додека стигнам во декември, да видиме зашто се работи. Благодарам. И ова само ке го поздрав, господја. Би го дополнил со мето едно од последно или предпоследно прашање. Што доколку не навремено и не соодветно се третира, еве конкретно Шерихија коли или било која уринарна инфекција, до какви последици може да доведе? Уринарната инфекција во основа почнува во долните уринарни патишта, меѓутоа рековме, ако не се третира, може да го зафати мочниот меур, а понатаму да се прошири и на бубрезите. Несоодветно третираната уринарна инфекција може да направи оштетување на паренхимот во бубрегот, што може понатаму да доведе и до оштетување на сама функција на бубрегот, па заради тоа велиме секогаш мораме да се придржуваме на советите што ни ги даваат специјалистите, уролозите и нашите матични доктори, заради тоа што должината на терапија е она која што е многу битна. Најчесто кај голем дел од пациентите што им почнат со антибиотска терапија знаат симптомите да прехинат, оние чувства, нали, на непријатно чувство и на често мокрење и печење, меѓутоа тоа не значи дека бактеријата е комплетно исчистена. Да одговориме на пациентката која што го постави прашањето. Во основа, кај сите уринарни инфекции, паралелно со самата антибиотска терапија, убаво и пожелно е, освен овие уроантисептици кои што ги напоменавме и што ја третираат самата Шерихија коли, да се земат и одреден типови на пробиотици. Пробиотиците се благодет не само за цревата, туку и за слузницата, а бидејќи тука станува збор за одреден тип на ендотелно задебелување, како што објасни пациентката, значи мора да се работи на нормализирање на самата уринарна флора. Значи, како што имаме нормална цревна флора, имаме нормална уринарна флора, значи нормални непатогени бактерии кои што на некој начин овозможуваат правилно функционирање на самата слузница. Така да, паралелно кај ваквите пациенти, јас еве добра и топла препорака пробиотиците да ги внесуваат или одредени ферментирани млечни производи, кои што исто така се богати со лактобацили и кои што многу припомагаат при терапија и на уринарните инфекции. И читам дека последното јавување го имаме на линија. Дали се уште сте на линија? Повелете. Добар ден. Ало, добар ден.
Јас ве повикувам уште еднаш, доколку не сте на линија, веќе утре имате можност повторно да се јавите во Фактор здравје. И за крај на овој разговор уште еднаш да напоменеме која е превенцијата или советите за да се избегне рецидивирањето на уринарните инфекции и она што ве разликува вас во аптеките Бети е токму Советот Плус, за кој што на почеток споменав, јас сум сведок. Еве го да. Тоа во живо сега. Така е. Советот Плус е секогаш добронамерен даден од нашата страна, затоа што секогаш пациентите ја чувствуваат позитивната енергија и кога едноставно препораката доаѓа од страната за да му се помогне на пациентот кога го има проблемот. Превенцијата, значи што нас што треба да превенираме за да не дојде до рецидиви на уринарни инфекции, е секогаш освен тоа сега доаѓаат зимски периоди да се заштитиме од студот и ладните студени нозе кои што се исто една од причините, да не дозволуваме да имаме задршка на течности, да внесуваме колку можеме повеќе течности и притоа секогаш редовно да ги пратиме сите наши симптоми, зашто кога што и да се случува во нашето тело, симптомите се оние што ни го даваат првиот аларм дека треба да превземеме и да побараме медицинска помош. Ви благодарам за сите овие совети што ги донесовте, што го представивме концептот Сдружени приватни Бети аптеки во Република Македонија и покана повторно да бидете дел од Фактор здравје. Во секој момент ќе ми биде големо задоволство. Исто и мене и во контекст на гледачите и јавувањата, согласноста и од нивна страна, благодарам до магистер фармацевт Билјана Божиновска, која што е менаџер на ДНА аптеките Анифарм во трговскиот центар Капитол и населбата Хром во Скопје, дел од концептот Бети. И она што на крајот имам да ви го препорачам е, доколку не го прочитавте новото Бети списание, издание за месец ноември, искористете го денешниот ден, како и јас, за да го збогатите своето знаење и контекстот на превенција на вашето здравје. Пријатно!